Вложувањето во унапредувањето на туризмот, заштита на животната средина и природните богатства е наша инвестиција од врвен приоритет во сегашните, но пред се и во наредните генерации. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како одговорна партија, го реши долгогодишниот горлив проблем со депонијата во Тетово, кој претставуваше ризик за здравјето и животната средина пошироко. На големо задоволство на граѓаните, здруженијата за заштита на животната средина, планинарските клубови и планинарите, ја прогласивме Шар планина за национален парк, ја заштитивме Шара од натамошно уништување. За подобар пристап во содржината за рекреација и скијачкиот центар Попова Шапка, целосно го реконструиравме патот од градот до шарската идила. Како дел од мнозинството на идниот Совет на општина Тетово, секогаш ќе се залагаме и ќе даваме конкретен придонес за подобрување на туризмот и заштита на природните богатства. Токму и поради ова, драги сограѓани, ве поканувам масовно да излеземе на гласање на 20 август да го избереме најдоброто. Заокружете број 1 за модерно и европско Тетово.